Министерството за образование и наука останува на ставот дека второто полугодие ќе започне на 1 февруари, и тоа со физичко присуство, наспроти барањето од Синдикатот за образование и наука да се преиспита одлуката, односно наставата во првите две недели да се одвива од далечина. Поради големиот број на новозаболени кои секојдневно се регистрираат во Министерството за здравство, од СОНК сметаат дека не е безбедно учениците да посетуваат настава со физичко присуство. И лекарите се на ставот дека е ризично наставата да продолжи со физичко присуство, како за здравјето на учениците, така и за наставниот кадар, а во овие зимски услови е невозможно прозорците во училиштата да бидат отворени. Владата викендов конечно ќе донесе одлука за тоа како ќе започне второто полугодие. Една од опциите е наставата да почне на 1 февруари, но со онлајн, а од 15 февруари таа да продолжи со физичко присуство. Како и да е, од училиштата во Кочани веќе се подготвуваат за прием на ученици и одвивање на настава со физичко присуство, а каква ќе биде конечната одлука, ќе се знае деновиве.